Црвен крст од Кочани секој последен четврток од месецот организира краводарителска акција за граѓаните од општина Кочани. На денешната акција до 11 часот вкупно 20 граѓани дарувале крв. Од одделението за трансфузиологија задоволни од масовноста и од собраните количини крв. Акцијата денес е одлично спроведена, од според планот. Ти има многу повеќе позитивни ефекти, лична сатисфакција. Дефинитивно се спасува живот со дарување крв. Голема е хуманоста на оние кои сакаат да даруваат крв, бидејќи за нив тоа е едно хуманот дело со што дарувајќи спасуваат нечи живот. 20 години како давам крв. Многу сакав да давам и така почнав касно да давам, редовно давам и така. Редовно значи давам. 65 пати имам да се ја дадам на крв.